Да, и те се враќаме назад во студиото. Слушнавме каква температура и каква време не очекува денеска и во наредните неколку динови. Може би малку постудено време, но и време му е да биде постудено, нели? Продолжуваме понатаму со една така малку посериозна тема, меѓутоа тема која што и такако треба да се зборува. Тема која што никако... Не знам дали да ја кажам женска тема, не е женска тема со оглед на тоа дека ги засигнува буквално сите. Но како и да е, во студиото со мене Валентина Дисовска, председател на Сдруженијето на бизнес жени и Емилија Андонова, проект менеджер во Фундацијата за менеджмент и индустријско истражување. Индустријско истражување, така е. Добро ни дојдовте во Утринска на Телма. Благодарам на поканата и добро ве најдов. Поводот е навистина интересен, односно ќе зборуваме за еден проект наречен We Contribute. Проект кој што, каде што жените практично се залагаат за EU интеграција и слично. Но, ајде прво да започнеме од тоа, од каде дојде идејата за проектот и како воопшто се создаде проектот. Така, проектот е финансиран од Европската Унија. Со оглед на тоа дека во Македонија постојат голем број на граѓански организации кои се занимаваат со женското предприемништво, дојдовме до идеја дека тие всушност го представуваат лицето на женското предприемништво во државата, меѓутоа постојат и жени предприемачи кои што всушност формираат нови работни места, се овде за да го постигнат оноа зголемување во европската интеграција и реформите, а воедно и секогаш се столб до столб за потикнување на нови идеи, на нови активности за жените предприемачи. Така ги склопивме ресурсите кои што ги поседуваат граѓанските организации, искуството кое што го имаат и трнливиот пат кој што го поминале жените предприемачи и дојдовме до идеја дека тој проект би бил идеален, кој што би можел да донесе еден вид на истражувања, еден вид на документи, кои што би можеле да ни подпомогнат да овозможиме поголем дел на активности на жените предприемачи, а воедно и да ги зајакнеме тие граѓански организации со голем дел на тренинг курсеви, значи организиравме различни состаноци со различни представници од институции, а воедно и направивме анкети за да ги видиме потребите кои што се за овозможување на жените предприемачи, а воедно и воглавно за женското предприемништво во Македонија една подобра позадина и подобар пат за идеја. Одлично, јас како жена можам само да го да кажам едно големо браво и за проектот и за сите она за кое што се залагате. Колку жените како предприемачи се добри? Зборувам сега од прво пред се од ваша гледна точка и во однос на она што можете да го почувствувате во државата, бидејќи многу често нели сака да каже дека ова е машки свет, this is a man's world и така натаму, меѓутоа жените и како веќе рамо до рамо може да се носат со оние проекти, предприемништва и така натаму. Смели, доволно мокни и силни веќе. Па, во принцип, гори. Така е, да. Во принцип, сме веќе доволно моќни. И поентата е дека се работи на таа проблематика. Ако во Македонија, да речеме, имаме некоја бројка на предприемачи, отприлика 30% се жени предприемачи, што е отприлика и добра бројка. Да, значи, кога ќе видиме дека се бориме со менталитетот, нели, со историската поставеност на жената и така. Натаму на крај сваќаме дека таа бројка од 30% е сосема добра. Меѓутоа, проблемот се јавува во финансиите и во обрадот над компаниите, кои ќе видиме дека сите тие компании се микро и мал сегмент, значи ретко средна компанија или голема компанија во собственост на жена, тука не се јавува проблемот. Значи, имаме проблем со растот и со развојот на тие компании, нормално со профитабилноста и со јакнењето економски на самата жена. Така да тука го гледаме проблемот и ние како Сдружение на бизнес жени активно веќе екс години од 2010 година работиме на јакнење на жената предприемач на различни нивои и степени, така и овој проект кој што се вика We Contribute, кој што во принцип го работиме за поставување, подобро поставување на легислативата и на општествената клима за развојот на женското предприемништво. Одлично. Проектот се нарекува We Contribute, една навистина онака симболичен наслов. Сакам да верувам дека можеме и ние нели да придонесеме и за ова општество и за овие институции за сите нас. Што во суштина представува проектот? Што ќе се случува на 19 и на 20 ноември, конкретно во Holiday Inn, така? Во Holiday Inn, да.
Би се навратила, проектот започна во декември 2017, завршува 2018 во декември. Тоа значи дека во текот на цела оваа година ние успеавме и постигнавме голем број на активности во кои што склучивме, значи имавме различни состаноци, се започна со идејата дека треба да ги опфатиме сите кои што се присутни во Македонија, кои што работат нова тематика и да ги слушниме нивните идеи. Започнавме со многу голема активност, тоа е формирањето на Националниот совет за женско предприемништво. Значи го формиравме првиот совет во кој што членуваат организации и комори во Република Македонија. Овој совет ни беше база за сите активности кои што ги имплементираме натаму, на тој начин ги екипиравме сите кои што сакаат на некој начин да допринесат за развојот на женското предприемништво, а воедно и за да ги дадат своите искуство и информации на оваа тематика. Продолживме со јавна расправа. На јавната расправа имавме представници од различни институции каде што се дискутираше токму што е тоа што е потребно да го промениме и докаде сме на оваа тема. Продолживме со склоп на различни тркалезни маси каде што повторно гледавме да имаме различна тема и да собираме информации, излегоа документи за јавни политики, направивме економски анализи. Воедно горди сме дека го снимивме видеото каде што имаме жени предприемачки кои што поставуваат прашања, а добивме одговори од институции од министерства кои што мораме да кажеме дека излегоа во пресред да ги дадат одговорите кои што ги засегаат жените. И продолживме со анкети, тренинг курсеви за јакнење на капацитетот на граѓанските организации, како и завршната конференција која што ќе се случува на 19 и 20 ноември во хотел Holiday Inn. На оваа конференција имаме голем број на панелисти. Можеме да се похвалиме дека има голема заинтересираност. Линкот е отворен за пријавувањето на конференцијата уште денес. Со тоа што очекуваме дека во Holiday Inn ќе има повеќе од 100 жени предприемачи. Првиот, повеќе од 100 жени предприемачи. Вториот ден, вклучително и граѓански организации и секако сите тие што се заинтересирани за да слушнат нешто повеќе за оваа тема. Вале би се надоврзала исто со прославата на Светскиот ден за женското предприемништво. Тоа сакам да го кажам, да. Во суштина Светскиот ден на женско предприемништво се одбележува на 19 ноември. Како во суштина го одбележуваме кај нас, освен тоа што се одбележува со оваа конференција We Contribute, некој збор повеќе за тоа, Валентина? Така. Светскиот ден на женско предприемништво е установена како ден од пред отприлика 10-тина години и во повеќе од 140 држави на светот има амбасадори кои што го представуваат женското предприемништво, меѓу кои што е Сдруженијето на бизнес жени и јас како председател на тоа сдружение. Во принцип, таа е една мрежа која што активно работи на споделување и на јакнење на свесноста за потребата за јакнење на женско предприемништво. Значи, истото она кое што фактички ние го работиме преку проектот е целта на одбележувањето на Светскиот ден на женско предприемништво. Токму затоа ги фузиравме овие два настани и рековме добро, ќе го одбележиме работно преку дводневна конференција која што е во склопот на проектот и притоа ќе ги склопиме сите засегнати страни. Значи, тука ќе ни бидат и невладени организации, ќе ни бидат институции, ќе ни бидат жени предприемачки. Сите оние активни чинители во општеството, ќе разговараме на тема женско предприемничество. Што е постигнато? Кои ни се чекорите кои што сега ги работиме? Кои ни се чекорите кои што треба понатаму да ги работиме? Така да се случува. Бидејќи ние како или активни чинители на темата женско предприемничество, ја направивме националната стратегија за женско предприемничество и таа се надевам дека ќе ни биде изгласана во влада набрзо. Ајде стискаме палци. Да. Активно лобирам нели за да може сето тоа да се одработи и дел од проектната активност е и тоа национална стратегија за женско предприемничество која што во принцип ќе ни биде воделка за наредните 2 до 3 години како ние да работиме на национално ниво за јакнење на женското предприемништво. Така да сето тоа во еден склоп, сето заедно, меѓутоа активно да се говори овие два дена е најдобриот начин да се прославува Светскиот ден на женско предприемништво. Имате ли некакви очекувања? Каде треба да допре ова што сега го праќаме како порака, конференцијата која што ќе се одржи и така натаму? Освен оние 100, 200, 300 жени кои што ќе дојдат на конференцијата, кои што директно ќе бидат инволвирани и во разговорите, и во она што треба да се слушне. Што мислите, кој треба да е според вас исходот на оваа конференција? И дали на крајот на денот имате нели некакви очекувања? Така.
Ние знаевме дека со формирањето на проектот ќе ги достигнеме таргетите кои што ни се зацртани нели за остварување, ги поканивме сите кои што сметавме дека треба да се присутни, меѓутоа не застануваме таму. Токму затоа го формиравме Националниот совет за женско предприемништво, а воедно имаме и направено онлайн курсеви кои што ќе бидат поставени на нашата веб платформа и веб портал кој што го имаме токму за овој проект. Така да тие онлайн курсеви ќе бидат таму за секој еден кој што е заинтересиран да може во било кое време да го надополни своето знаење преку вклучување нели и дознавање на информации на одредени теми. Воедно имаме и водич за јакнење на капацитетот на граѓанските организации кој што ќе биде исто така дистрибуиран. Меѓутоа знаеме дека нели добрата вест убаво е кога ќе се слушне една убава вест на едно место каде што има представници како што напомена и Валентина од различни институции. Абсолютно. Тоа значи да, со самата конференција од различни агли ќе се согледа целата ситуација, што е многу битно. Идејата е да ја пренесеме таа информација кој што, на која што ние сме работеле во текот на овој проект, меѓутоа и да ги информираме сите дека ние не застануваме таму, туку тоа е само еден почеток за подигнување како на јавната свест за добивање на информации на тоа што е направено на оваа тема, а воедно и еден апел до сите кои што сакаат, кои што се заинтересирани да се вклучат, да продолжиме понатаму кон некои реализација на идни проекти, реализација на идни активности. Би сакала да напоменам дека Националниот совет за женско предприемништво има свој акционен план. Тоа значи дека и покрај тоа што проектот не завршува во декември, сите организации и комори кои што членуваат во Националниот совет ќе ја продолжат, ќе го продолжат патот на оваа тема и ќе организираат уште голем број дел на активности, на трибини и на настани. Да, зошто е Валентина борбата да има повеќе жени предприемачи? Па, едно најпластично. Да, прашање ако... со најпластичен одговор. Так, ако имаме 50% популација, во Македонија 51% од популацијата кои што се жени. Добре. И при тоа жените да се од прилика 30-40% активни на пазарот на трудот. И ако се малце повеќе активни во предприемништвото, тоа значи дека жената може да биде еден добар синџер, добар дел од синџирот на јакнење на економијата. Во принцип се говори цело време за јакнење на економијата и за јакнење на добросостојбата на живеење во нашето општество. Нема некоја голема филозофија. Ако повеќе работиме, ако повеќе се засегнеме, сами да си ствараме свои работни места, свои приходи, едноставно ќе имаме подобар живот за нас, ќе имаме подобар живот за нашето семејство, за нашите деца и нашето општество во принцип. Така. Верувам дека жените се тргнувајќи нели секоја од себе, верувам дека се добри водичи, зборувам како низ животот, па зошто да не и во бизнис секторот, каде што едноставно, ако ништо друго, знам дека можат добро да преговараат, например. Секако дека можат добро да преговараат, да можат све добро да прават. И добро може да водат една огромна компанија, зошто да не е. Да не е само микрокомпанија, туку може да биде тоа и една навистина голем систем дури на компанија, не е ни важно. Рековте дека ќе учествуваат разноразни од различни сфери практично на нашето живење овде на конференцијата. Кој може да дојде да ја посети оваа конференција? Дали е од отворен карактер или сепак е тоа со одредени покани, кон одредена целна група и така натаму? Да. Конференцијата, ние пративме покани до сите кои што на некој начин беа вклучени во целиот процес. Меѓутоа, конференцијата е од отворен карактер за сите тие кои што се пренаоѓаат и сакаат да дојдат нели да учествуваат на истата. Имаме неколку панел дискусии во кои што имаме, еве би можеле да потенцираме дека и на самото отварање на конференцијата ќе ни дојде и господинот Никола Бартолини, ја имаме министерката Зорица Апостолска, министерка без ресор задолжена за странски инвестиции, а веќе во наредниот панел ќе разговараме со представници од институции, тоа имаме представник од Министерство за економија, Министерство за труд и социјална политика, имаме представник од Агенција за вработување, представник Министерство за здравство. Следниот панел ние соговорници од организации, од комори кои што работат со темата женско предприемништво, а воедно и на крајот со завршувањето на првиот ден имаме B2B средби со жени предприемачи за споделување, вмрежување на некои различни идеи за натаму. Воедно наредниот ден продолжуваме со презентација на активностите кои што беа реализирани, презентација на нашите ресурси кои што произлегува и кои што ќе можат да ги користат сите кои што се заинтересирани на оваа тематика, а воедно имаме и споделување на успешни приказни од жените предприемачи и од граѓански организации кои што постигнале на некој начин голем успех во оваа тема и на
како да се изразам, поместиле дел, голем дел, да, направиле голем чекор во ова тематика. Така да ги апелираме до сите кои што се заинтересирани да го искористат тоа право и да се пријават. Пријавувањето. Значи, уште денеска трае, каде пријавувањето точно? Може да не најдат и на Facebook, Национален совет за женско предприемништво, може да го отворат и порталот wecontribute.mk, така да сите информации за конференцијата заедно со агентата се поставени таму. Како сте подготвени, вакви жени сакам. Јас би додала уште и гостите кои што ќе ни дојдат. Добро. Да не ги заборавиме. Значи, имаме гости од Хрватска, жени предприемачки, од Сплит и од тој регион ни доаѓаат на конференцијата и за B2B средбите. Исто така, вториот ден имаме гости од Таджикистан, кои што исто така се дојдени за да видат можноста како се работи на тема родови прашања и како може женското предприемништво да се одработи. Одлично. Смитате ли дека сепак за да се пуштат некако курења, за да жените веќе почнат да размислуваат во таа насока, дека може да го работат тоа? Смитате ли или дека може би некако информационо може да се тргне од малку помали години, не знам, од средните училишта може би, од факултетите и така натаму? Во смисол да се фати и таа популација на девојки, на жени и така натаму, каде што веќе мозокот ќе почне да размислува дека можда можат и тие да го работат. Ние многу ќе оставаме да нашите деца да живеат во комфорната зона. До своја 18-та секако, а и понатаму, нели, ги чуваме во стакленот звон. И не ги тераме да размислуваат предприемачки, ниту пак ги едуцираме да размислуваат предприемачки. Иако ги едуцираме, да речеме, во средните школи, па дури и во основните школи, а тие не го сваќаат тоа дека можат да заработат нешто, бидејќи сето тоа е некаков систем на едукација во врска со предприемништво, меѓутоа тие не ги осеќаат бенефитите и немаат средства во својот џеп. За да се научи предприемништво, потребно да се има паричка во џепче. Е, така. Многу просто кажа. Ке заработам, ке истрчам и следниот пат да го направам тоа. Затоа сметам дека ние родителите пред се, па и образовниот систем, мораме да ги насочуваме младите луѓе да почнат да работат. Немаме можност да ги праќаме да работат под 18 години, за жал. Да, меѓутоа, над 18 веднаш да почнат одредени активности, да не ги чуваме дома во стакленот звон, да ги пратиме, да си заработуваат одреден барем джепарац, за да го осетат бенефитот од заработката на средствата, па понатаму да ги водиме во правецот на предприемништо, значи да развиваат нешто свое. Тоа е само правиот начин. Така. Одлично. Јас ви благодарам многу што бевте дел од утринската програма на Телма. Сигурна сум дека ќе допрете онаму каде што треба. Сигурна сум дека бројката од 30% ќе се зголеми барем на 50%, зошто да не? Да бидеме рамноправни, онака голема е таа битка. Знам, да бидеме 50-50 со мажите, зошто да не? Искрено ви посакувам успешна конференција, успешни два дена. Значи, само да повториме дека тоа се случува на 19 и на 20 ноември во Holiday Inn. Од колку часот започнуваат активностите? Регистрацијата на првиот ден е од 9:30, а трае до 2:30, тоа завршува со B2B средбите, а следниот ден во вторник регистрацијата почнува од 11 часот до 11:30, пак ќе трае се до 16:30 часот. Така, одлично. Ете, сите заинтересирани може да го направите и да се пријавите на вебсајтот или на социјалните мрежи каде што ќе можат да ве најдат како WeContribute. Одлично, ви благодарам многу уште еднаш.